Ширењето на коронавирусот меѓу населението во регионот на Гостивар зазема сериозни размери. Високи бројки на ново заразени, редици пред епидемиологија за тестирање, исполнети болнички капацитети со пациенти на кои поради компликации им е неопходна хоспитализација. На инфективното и на интерното одделение во Гостиварската болница од ковид се лекуваат 50-тина лица со средно тешка и тешка клиничка слика. Пациенти амбулантски се лекуваат и во објектот на поранешна дијализа. Преполно, одделението е преполно. Имаме неколку души што се на, неколку пациенти што се на кислородна поддршка, другите се во средно тешка положба, ама одделението е преполно. Значи, сега и на интерно горе праќаме и еден дел тука на дијализа, полесните ги третираме тука што одат и дома и се враќаат, на пример, денеска примат, оде дома и се враќаат. Иначе преполно. Возраста на пациентите повишето се околу изнад 60 години. Значи, многу помалку имаме испод 60 години. Старосната група е таа со коморбидитети, значи има, ама колку што можеме се бориме. Значи, ние заедно со екипата што е позади мене, значи, тие се не само јас, него и тие заслужни за све ова што го правиме. И покрај алармантната состојба кај голем дел од граѓаните сѐ уште постои неверување во сериозноста на вирусот. Лекарите оценуваат дека мерките за заштита не се почитуваат доволно. Абе, апелот е секогаш да се придржуваат кон мерките за заштита, значи да носат маски, да има растојание меѓу луѓето и да имаме лична хигиена. Бидејќи со носењето маски не само што се заштитуваме ние самите, него ги заштитуваме и целата околија, пријателите, роднините, па и сите луѓе околу нас, значи, многу е значајно тоа. Другото, мислам дека нема толку значение, ама народот не го, повторно ќе поновам, значи, не ми е прв пат ова да го кажам, значи, не се придржуваат кон овие мерки. Бројката на активно болни во општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше моментално е околу 640. Вчера беа регистрирани рекордни 84 ново заразени.